Stop Shop. Kupuvaj i štedi. Да ги видиме најавите за денес. Општина Охрид на 7 место по транспарентност. Хотелиерите барат на Охридскиот брег по раздвижен бродски транспорт. Со јапонски искуства ќе се штити Охридското езеро. Загрижувачка е состојбата со Охридската пастрнка во езерото, алармираат од Свети Апостол Петар. Доналд Трамп амбициозно го започна своето председателствување. Следува ТВМ Метео, а потоа започнуваме со содржините на дневникот. Останете со нас. Денес во Охрид имавме умерено облачно време со повремени сончеви периоди и максимална дневна температура од 2 степени Целзиусови. Воздушниот притисок изнесуваше 1033 хектопаскали. Во најголем дел од Европа продолжува доминацијата на поле на висок воздушен притисок, при што се очекува стабилно време, но поради блокинг состојбата во најголем дел има и појава на ниска облачност и магла. Во западен Медитеран се наоѓа силен циклон кој што во источна Шпанија, француското медитеранско крајбрежје, како и на Апенинскиот полуостров се очекува нестабилно време со поинтензивни врнежи од дожд кои што ќе бидат проследени со засилен ветер. Во областа на Пиренеите се очекуваат нови снежни врнежи. Температурите низ главните европски градови ќе се движат од -4 до 13 степени. На Балканскиот полуостров умерено облачно време со повремени сончеви периоди, а во поголем дел од полуостровот ќе има и појава на магла и ниска облачност. Дневните температури од -3 степени во Загреб до 14 степени во Тирана. Во Македонија во утринските часови појава на магла и ниска облачност која што во северните, централните и западните предели ќе се задржи во текот на целиот ден, додека пак во источните и југоисточните предели помагловито до утро во текот на денот ќе биде претежно сончево со локална облачност и потопло. Утринските температури од -14 до -4 степени, додека пак максималните дневни од -2 до 7 степени. Во Охрид во утринските часови појава на магла и ниска облачност кои што ќе се задржат и предпладне. Попладне умерено облачно време со сончеви периоди. Утринската температура од -6 степени, додека пак максималната дневна ќе достигне до 3 степени. Во понеделник имаме умерено облачно време со сончеви периоди и максимална дневна температура од 4 степени Целзиусови. Во текот на ноќта понеделник кон вторник, како и во вторник, се очекува продор на влажен воздушен бран кој што ќе донесе нови врнежи од снег. Дневната температура ќе се задржи на 3 степен Целзиусов. Во среда во утринските часови врнежите ќе престануваат и во текот на денот ќе превладува претежно облачно време. Во четврток повторно имаме умерено облачно време со сончеви периоди и максимална дневна температура од 2 степени Целзиусови. Фризерско студио Анита. Бидете со стил. Fish and Lounge Bar Lihnidos продолжува да ги слави вашите големи и мали успеси и радости заедно со вас. Осумте луксузни апартмани представуваат спој на традиционалниот и модерниот дизайн. Остануваме препознатливи по рибните специјалитети, но и по специјалитетите од македонската национална кујна. Lounge Bar и апартмани Lihnidos во срцето на Охрид, на градскиот плуштад, на само неколку метри од езерото. Секој викенд со жива музика,
опуштете се по напорната работна недела. Fish and Lounge Bar Лихнидос. Покрај веќе добро познатото германско масло Пенасол, ново од Steering Trade за вашиот автомобил. Адитиви од познатата швајцарска фирма Warm Up Swiss Chemicals. Средства за третирање на мотор, менувач и сервопумпи, гориво. Системи за вбризгување, EGR вентили, турбини, филтер за честички, клима уреди и системи за ладење. Поради големиот интерес, продолжува акцијата со ваучер до бесплатен редовен сервис. Сакате врвен квалитет? Ала Компани е вашиот одговор. Најниски цени за ПВЦ прозори и врати од оригинални саламандер профили. Произведуваме 120 прозори дневно со првата линиска машина во Македонија. Совршена прецизност во изработката и брза достава е нашиот заштитен знак. Квалитетниот оков е гарантиран од германската фирма Зигенија. Произведуваме метални каси за собни врати, комплетни решенија за гаражни врати, противпожарни врати и хитот во модерната архитектура, стаклени фасади. Сите водечки германски брендови во ПВЦ индустријата на едно место. Ала Компани, индустријска зона Мороишта, Струга. Производите од повардарија и вино Жупа со голем сезонски попуст за сите маркети. Дистрибутер Алпојо Охрид. Со купено вино од богатиот асортиман на повардарија и вино Жупа добивате гратис сок лавита, овошно вино, елтомато, јаболков оцет, кола екзотик или оранж, сок од боровница или јаболко. Добар ден. Саботно издание на Дневникот на ТВМ. Општина Охрид е на седмото место на рангирање на генералната скала за транспарентност. Ова е добра позиција, но ние се стремиме да бидиме на самиот врв од оваа скала, рече градоначалникот Никола Бакрачески. На последното истражување на Центарот за граѓански комуникации од Скопје, меѓу 81 општина, град Скопје и 15 министерства, општина Охрид е на седмото место на рангирање на генералната скала за транспарентност. Прва според истражувањето е општина Крива Паланка. Охридскиот градоначалник Никола Бакрачески рече дека истражувањето покажало дека според индексот на активна транспарентност во 2016 година, општина Охрид во околу 70% ги извршувала своите обврски кои ги имала во областа на транспарентноста, со што ја добила оценката добро. Да бидам искрен, рангирањето на седмо место од 80-тина институции на кои што е правено ова исследување, секако дека е едно признание за добрата административна пракса која што ја има воспоставено Општина Охрид. Меѓутоа, не и комплетно задоволен, бидејќи сметам дека во изминатите 4 години се трудевме началата на транспарентност и отчетност и одговорност во работењето, се разбира, и ефикасност на Општинската администрација, да го заземе високото прво место во Република Македонија. Законската основа за активната транспарентност на институциите се наоѓа пред се во Законот за слободен пристап до информации од јавен карактер, но и во низа други закони, како што се Законот за локална самоуправа, Законот за буџет, Законот за јавен долг, за финансирање на единиците на локалната самоуправа и други. Освен од регулативата, активните транспарентности произлегуваат и од практиката, односно кога една институција ги прави достапни до сите граѓани одговорите на прашањата, што почесто ги добива во форма на барања за слободен пристап до информации од јавен карактер. Бакрачески вели дека во месеците кои преостануваат од неговиот мандат, ќе се потрудат уште повеќе да ја зголема транспарентноста и да ги минимизираат проблемите со кои се соочиле пред 4 години. Она што ние го наследивме како една преобемна и робусна
општинска администрација, во голема мера, според мене, е еден од основните фактори зошто се проявуваат некои слабости. Бидејќи и сами знаете дека и просторните услови кои ги поседува Општина Охрид во овој момент, значи не се доволни за да пружат адекватна рационалност во работењето или да им овозможат на вработените да ги изразат своите знаења, своите потенцијали или своите задачи, онака како што е опишано во пописот и описот на работните задачи според систематизацијата на работното место. Тоа е една работа. Секако дека лошите навики од минатото, јас зборувам за минатото од неколку децени, значи, секако дека представуваат еден вид инертен фактор кој што се провлекува од година во година. Во однос на отделните области на активната транспарентност, институциите објавуваат најмногу информации од областта на пристапот до информации, а најмалку од областта на буџетската и финансиската транспарентност. Истражувањето е спроведено во рамките на Цивика Мобитас, која ја поддржува годишната програма за Центарот за граѓански комуникации. Хотелиерите од Охридската ривиера за туристите кои го посетуваат регионот бараат пораздвижен бродски транспорт. Тврдат дека со утврдени бродски линии на брегот ќе има поголема распродажба на езерото. Предлагаат и субвенции за езерскиот транспорт. Сдруженијето на хотелиери за потребите на туристите кои го посетуваат регионов бараат на Охридскиот брег да има пораздвижен бродски транспорт. Крсте Блажевски, председателот на Хотам, предлага на повеќе места да има прифатни пристаништа кои ќе бидат бродски поврзани и на гостите ќе им се овозможи разглед на целото крајбрежје. Охридското езеро може да биде многу попродадено како Охридско езеро, дестинација Охридско езеро. Така, тука имаме повеќе, значи не зборувам ево да не се помисли Охрид и Струга, Ревали или нешто, или едни појаки, други послаби и така натаму. Не. Зборувам како една единка, зборувам од Радожда до Свети Наум. Охрид не е само Охрид. Што правим еве и во главно главните хотели во Охрид сместувачки капацитети се набор од Охрид. Значи ако така гледам. Да, Охрид има еден дел, стар град и така натаму и плоштад и се што треба да се посети, тоа е еден дел од целата приказка. Значи, имаме извори Свети Наум, имаме Радожда, имаме, не знам, да, така може да се нарече некој си вилич или нешто такво модерно име да му се даде, ке што да гостинот ќе каже, чекај да одам да видам што има таму, има ресторани и риби и така натаму. Истото за Трпејца, за Љубаништа, за Пештани. За веќе воспоставената бродска линија кон Поградец во соседна Албанија, Блажевски вели дека таа линија со специјална дозвола е колку да се каже дека нешто сме сработиле. Да, направено, значи кој ќе видиме дека бродот оди таму секој дневно. Секој дневно има барем еднаш или два пати во ден. Оди, се враќа или еден оди натаму, другиот доаѓа наваму, па ги враќа гостите назад. И тогаш ќе кажеме дека одиме напред и сме направиле некој развој. Ако кажеме само дека да отиде брод еден со 300 документи таму, тоа не е напредок. Што се однесува за предлогот на Хотам за развој на овој вид превоз, Блажевски ја напоменува и можноста за субвенционирање на езерскиот транспорт. При тоа мисли на користење технологија која ќе го спречи загадувањето на езерото. Ваквиот начин на финансирање ќе ја збогати туристичката понуда и во убавите денови од зимските месеци кога има туристи на Охридското крајбрежје, вели Блажевски. Со јапонски искуства ќе се изнаоѓаат мерки за заштита на Охридското езеро. Езерото Бива во Јапонија е многу слично на Охридското по своите карактеристики, па затоа јапонските научници ќе им ги пренесат своите искуства на македонските колеги, како тие се справиле со загадувањето на овој природен воден ресурс. Јапонски научници ќе ги споделат своите искуства со нивните македонски колеги во областта на заштитата на едно од најпознатите нивни езера, а тоа е езерото Бива. Ова природно езеро е национално богатство на Јапонија, заштитено со закони, меѓународни конвенции и организации, меѓу кои и УНЕСКО. Тоа е значаен воден ресурс кој со вода снабдува околу 15 милиони жители во префектурата Шига. Езерото е од тектонско потекло и се проценува дека е старо околу 4 милиони години. Се протега на површина од 670 километри квадратни и изобилува со жив свет. Тука живеат 58 ендемски видови, а тоа е и значаен природен резерват на илјадници водни птици. Поради исклучителното значење, владата на Јапонија во 80-тите години од минатиот век донела закон со кој заштитата на овој воден ресурс се подигната на највисоко ниво.
Lake Biwa was suffering from eutrophication. Езерото Бива се сочува со силна еутрофикација, затоа поведовме рестриктивни мерки за заштита на животната средина. Благодарение на тие регулативи, степенот на квалитет на вода во езерото Бива се зголеми. Директната мерка беше намалување на внесот на азот и фосфор во езерото. Заштитата на езерото Бива е позитивен пример кој ќе се потрудиме да го примениме и кај нас, рече директорката на Хидробиолошкиот завод Елизабета Велјановска-Сарафиловска. Таа додаде дека имаме среќа што водата во Охридското езеро поради проточноста и високата мок за самопречистување се уште со висок квалитет. Ние треба да сме среќни што го имаме Охридското езеро и пред се треба да го почитуваме тоа што го имаме како природно богатство и ние самите да го чуваме. Значи, нашето езеро, неговата старост, неговата длабочина, неговата можност за самопрочистување, засега овозможува да обстанува вакво какво што е. Но нашиот допринос во секој поглед треба да биде голем за неговото зачување, за да можеме ние понатака и нашите генерации да се гордеат за Охридското езеро. Моменталната состојба ме прашувате за Охридското езеро. Значи, нашите истражувања во пелагијалната, односно во централната зона, укажуваат на се уште стабилна олиготрофна состојба, чиста состојба на Охридското езеро. Значи, оние поедини региони каде што инцидентно се појавува прва, втора категорија на езерото, сепак би можела да кажам дека се инцидентни во однос на некои влијанија надворешни, кои што не се континуирани за да може да влијаат врз трофичката состојба, односно врз квалитетот на езерото. Неодамна Хидробиолошкиот завод од Охрид и Музеот на езерото Бива подпишаа договор за меѓусебна соработка, со што се добива една нова можност за следење на светските трендови во заштитата на пивките води, а пред се на најголемиот воден ресурс во државава. Загрижувачка е состојбата со Охридската пастрмка, укажува председателот на Риболовното здружение Свети Апостол Петар Радован Димитриевски. Против се и завештачкиот мрест на пастрмката. Бараат парите за порибување да се пренаменат и да се воспостави целосна контрола на езерото. Состојбата со ендемичниот вид Охридска пастрмка е повеќе од загрижувачки, тврди Радован Димитриевски, председател на Риболовното здружение Свети Апостол Петар. Од сознанијата кои ги имаме на терен за да се врати рибниот фонд во Охридското езеро, се потребни најмногу 40 години, уверува Димитриевски. За жал, истребување се заканува и на Белвицата, а за неа ќе требаат 60 години за да се врати во нормала, додава Димитриевски. Ние сме против вештачкиот мрез, затоа што еве 20 години наназад се врши вештачки мрез, се порибува езерото со 2 милиона рибчиња, а веве за жал се помалку и помалку имаме Охридска пастрмка. Тоа значи дека се лови со погрешни мрежи, подмога да се фрла на погрешно место, со погрешна димензија и во погрешно време. Од Риболовното здружение бараат 10 милиони денари, пари кои државата ги дава за порибување, да се пренаменат и да се воспостави целосна контрола на езерото. Видовме дека претходно не се вршеше вештачки мрез со Охридска Белвица, таа имаме се повеќе и повеќе за жал додека се земе концесијава, а сега во моментот се спрема на неја хаос затоа што и спрема самата риболовна основа врз која се додели концесијата пишува дека во месец ноември најповеќе се мрести Белвицена, а тогаш му е дозволено на концесионерот да лови. Исто така е карактеристично што приносот на Белвицата во Охридско езеро е 17 тона, а на концесионерот му се дозволува да лови 25 тона. Според Димитриевски, Охридската пастрмка треба да се остави сама да се измрести. Предлага да се продолжи со обнова на рибниот фонд, за да се направи матично јадро од 2 милиони икри, кои во сезоната на мрест ги собира Хидробиолошкиот завод. Почитувани гледачи, во продолжение да погледнеме кои вести го одбележа овој ден во светот. Автобус со ученици од Унгарија доцна синоќ ја удрил во столб на автопат близу Верона, Северна Италија и се запалил, при што загинале најмалку 16 лица, соопшти утро во пожарникарската служба. Околу 39 повредени патници се пренесени во болница во Верона, а се стравува дека бројот на жртвите би можел да се зголеми. Автобусот се враќал од Франција, каде учениците, главно момчиња на возраст од 14 до 18 години, биле на екскурзија. Не е познато зошто автобусот излетал од патот, а еден број ученици излетале надвор од автобусот при судирот. Други биле заробени под автобусот кога се запалил, десетина од нив се во болница со тешки повреди.
повреди. Еден словенечки возач на камион кој возел зад автобусот за италијанските медиуми изјавил дека забележал проблем со една од гумите на автобусот и се обидел да го предупреди возачот, но тој не реагирал доволно брзо. Доналд Трамп само неколку часа после неговата инаугурација како 45-ти американски председател ги презеде и првите чекори. Потпиша извршна наредба за измени во Законот за здравствена заштита или познатиот медицински програм Обамејкер. Тој прогласи и Национален ден на патриотизмот, а на подпишувањето присуствувале членови на неговиот тим и семејството. Променет бил и сајтот на Белата куќа. Тргната била страницата за геј популацијата, а наместо неа била ставена страница на која би можеле да се пријавите за на мејл да добивате новости за председателот, пишува CBS News. Трамп го променил и изгледот и на овалниот кабинет, кој сега, како што пишуваат медиумите, е златен од под до плафон, а ја вратил и бистата на Винстон Черчил, која Обама предходно ја тргнал за да ја стави статуата на Мартин Лутер Кинг. Инаку во Вашингтон, во синокешните протести против Трамп се уапсени 217 лица кои се товарат за предизвикување немири и нанесување полесни повреди врз 6 полицајци. Полицијата била принудена да употреби солзавец во судирите со демонстрантите. Противниците на Трамп најмногу се гневни на неговите коментари за време на предизборната кампања во врска со жените, илегалната миграција и муслиманите, како и најавата дека ќе изгради ѕид на границата со Мексико. Наркобосот Хоакин Гузман Ел Чапо се изјаснил како невин во Американскиот суд пред кој беше изведен вчера по неговата изненадна екстрадиција од Мексико, информира Ројтерс. Во обвинението против Ел Чапо има 17 кривични пријави за трговија со дрога, убиства, киднапирања, изнуда и многу други тешки кривични дела кои носат задолжителна минимална казна од доживотен затвор. На вчерашното прво сослушување пред судија во Бруклин, речиси половина Њујорк бил блокиран под силно обезбедување на специјалните полициски сили. Имотот на Ел Чапо се проценува на неверојатни 14 милиарди долари и ќе се води долг процес на негова конфискација. Најмалку 20 лица загинале, а над 50 се повредени при експлозија на бомба на пазар во северозападниот дел на Пакистан, на границата со Афганистан, соопштија локалните власти. Пакистански официјални представници наведуваат дека 11 од повредените лица се наоѓаат во критична состојба. Се предпоставува дека бомбата била рачно изработена и била поставена во кошница со зеленчук. Безбедносните сили веднаш го блокирале местото на експлозијата. Засега никој нема преземено одговорност за нападот. Почитувани гледачи, ова е се што подготвивме за денешниот дневник. Ви благодарам за вниманието. Пријатно.